са во нашето студио, како што веќе најавив, ќе ни гостува дизајнерот кој што ќе има честа оваа година да ја отвори модната недела со неговата модна ревија, посветена и насловена Содома и Гомора, што всушност тој креираше за оваа модна недела и со што ќе се представи пред критичната модна публика во Скопје. Ќе разговараме во денешното издание на Македонија денес. Станува збор за младиот дизајнер Андреј Папас, кој што релативно млад започна да се занимава со оваа професија и секако дека тој е единствен, односно еден од ретките кој што има завршено моден дизајн во Македонија, тоа на факултетот ФОН во Скопје, започнува својата кариера за време на своите студии и соработува со голем број на естрадни личности, работи за најразлични едотериали и неделни магазини. Еден од посериозните проекти со кои можеби започнува да се занимава на почетокот на својата кариера и македонскиот идол, каде што со своите колеги ги изработува препознатливите стајлинзи на изведувачите. Ова е можеби само дел од неговата биографија за релативно млад мал период колку тој се занимава со моден дизајн, успеа на вистина да се наметне квалитетно на модната сцена во Македонија. Честопати имаме можност да разговараме со него и да ја представиме неговата работа. Токму и денес имаме повторно чест и задоволство со Андреј Папас во Македонија денес. Добар ден и добри ден. Добар ден. Како фубот. Ти благодарам, ме подсети на некои проекти кои беа од поодамна. И ти благодарам со бавата најава. И веќе колку 8 години младиот дизајнер. И ќе те прати веројатно тоа веќе и во кариерата млад, затоа што веројатно за во текот на самите студии не е можеби така лесно да се влезе во модната сцена и да се биде дел од сите тие случувања. Вообичаено можеби треба време да помине, но не, ти не се штедеше, туку и за време на студирањето започна интензивно да работиш, можеби од тука доаѓа тоа млад. Да, можеби од таму доаѓа, да. Токму така, од самиот почеток, кога се запишав, започнав и та работа, бидејќи ова работа треба се фати од сосем од сам почеток. И искуството, у ствари, е тоа што го прави дизајнерот, ајде, во мојот сектор да зборам. Токму така, значи, оваа година го отворам модниот викенд Скопје. Дали си возбуден на самиот почеток? Ете, повторно една убава можност за презентација. Секогаш отварањата се може би оние најгламурозните и најзначајните. Па да, али некако не ми е чудно. Не знам, знае дека тоа така треба да биде. Минатата сезона бев втор во првата вечна, сега сум прв, така да мислам дека тоа е сосема заслужено и сосема логично, бидејќи го сваќам како еден сериозен проект и сериозно пристапувам и нема да потфрлам во некој случај. Оваа година насловена е колекцијата Ако подем на гревот, односно Содома и Гомора, токму таму е целата инспирација. Доста провокативен наслов и веројатно така. Да, провокативен наслов и па некако јас се гледам, да, малку се провокативно гледам цела колекција, ќе оставиме на самите гледачи како ќе ја оценат, малку сметам дека е поразлично од тоа што и од самиот себе очекував. Ке боде очи. Ке боде очи, дефинитивно, затоа што во всушност и твоите креации се препознатливи токму по раскошот, по гламурозноста, по на нешто единствено и посебно кое што устава свој печат врз твојата работа. Многу лесно можеме да препознаеме кога некоја креација е создадена од тебе, токму поради таа посебност која што има и храброст во моделите. Па да, така велат. И мене тоа ми прија. Тоа е позитивно, бидејќи секој дизајнер треба да си остави еден свој печат, еден свој препознат стил. Тој се гради, нели, со текот на годините. Јас мислам дека веќе сум на добар пат за тоа да станам еден препознатлив во својата работа. Креациите да зборуваат за мене. Да, посебен и свој. Кога ќе почне, веројатно нема ни да се појавувам, да зборам јас. Може ли да ни откриеш барем нешто што можеме да очекуваме на ревијата на отварањето Содома и Гомора, како што кажавме, доста провокативно и привлечно? Има ли нешто, некои моменти кои што би ги споделил така. Се? Па да, напорно работиме и мојот тим и тимот на Моден Викенд Скопје на отварањето да биде што поубаво и што поинтересно за самите присутни. Секоја, мислам, и лани и оваа година обрнувам внимание доста на музиката каква ќе биде, бидејќи тоа е
еден сектор кој еден сегмент во целаревија кој многу значи, која ќе зборува доста за колекцијата. И тоа самиот го обираш ти или имаш да, тим тоа сам, не, тоа сам го бирам, сам го смислам, сам го организирам и еве ова година се случи на доста интересен момент каде што уствари од светски изведувачи добив авторски права да бидат искористени дел од песните, две песни кои се од светски изведувачи и светски музички звезди. Добивме авторски права, ги променивме, ги адаптиравме на за мојата колекција заедно со Димитар Андоновски, каде што зема и тој негово парче музика, искомбидра повторно и оваа година. И мислам дека убаво ќе звучи, убаво ќе изгледа и ќе имаме едно мало шоу. Нема повеќе да откриеме. Да, нема повеќе да откриеме, да. Ќе оставиме да гледачите дојдат и ја погледнат ревијата доколку е возможно, нели, во однос на капацитетот на луѓето. Вие капацитетот е надминат. Вчера токму тоа го пријавив кај одговорните во Моден Викенд Скопје. И мислам дека ќе ме искараат, но ме знаат колку сум некогаш безобразен. Добро, ние ќе погледнеме дел веројатно по завршувањето од колекцијата, ќе остане. Да, вие сте покајате, се надевам дека ќе успеете да дојдете, ако не ќе гледаме снимки заедно и ќе коментираме. Сето тоа ќе биде забележено со оглед на тоа дека и самиот си посветил внимание на сите детали кога станува збор за ревијата која што ја подготуваш за веќе во недела 22 свеченото отварање на Модната недела. Колку време траеше самата подготовка и од каде всушност идејата токму со ваква ревија како Содома и Гомора да се што те поттикна? Дали гневот, не, тоа е стратегиски план како се тоа ќе се движи. Лани само што заврши ревијата ланската, нели? Враќање на антигероот, веќе знаев следниот ден што ќе правам за до година, веќе тоа беше во план, беше пријавен тој проект. Дел од средствата ги покрива Министерството за култура на Република Македонија, тоа беше пријавен проект, а потоа се уклучува тука и Pixel Print, IEG, Simpex и Плански. Едноставно знам и што ќе правам и до година. Се спрема цела година, лека по лека, нели? Дали во однос на музика, во однос на форми, на креации, на бои, на материјали, собирање на екипа, тоа е проект кој трае долго за да изгледа онака како што ќе изгледа во недела. Јас би сакал да имам и повеќе можности. Јас бидејќи сум растен во театар, го имам тоа чувство на шоу, би сакал да имаме уште поголемо шоу, се надам дека некогаш ќе имаме и техничка подошка тоа да го постигнеме и работам на тој случај, се надам дека до година и ќе успееме во тоа. Да, се надеваме дека од година во година ќе биде се погламорозно и погламорозно. Да. Во однос на тоа, рече дека капацитетот на гости кои што ќе посетат ревијата е веќе надминат и заокружен. На кој начин ги бирате, може би, гостите кои што треба да присуствуваат на ревијата, затоа што сепак станува збор за ограничен број на луѓе, кои што ќе дојдат и ќе погледнат сето оно што се подготвувало цела таа година? Така, тоа претежно се мои соработници кои сакам да ги удостојам. Стоим и да им прикажам на што работам кога не кремам на телефон. Своје време на веројатно и критичари. И критичари токму така и потенцијални соработници, бидејќи јас предежно работам во театар и тоа се доста големи екипи кои мене ми значат да присуствуваат на мојата ревија. Тука е исто така и некои, нели, личности од јавниот живот кои сакам да присуствуваат. Делуни соработувам и луѓе од Модниот Викенд Скопје. Сведоци сме дека постојано кај нас се зголемува квалитетот и нивото на модната култура и модната сцена и од тука и на сите овие модни викенди кои што се организираат, настани кои што се почесто ги имаме во метрополата, но можеме секако да забележиме дека веројатно и во другите градови се работи на подигнување на нивото, но кога ќе дојде сето тоа во споредба со светските метрополи, како тоа таму изгледа, местата каде што се диктира високата мода и каде што се презентираат многу префинети, многу скапи модни парчиња,
Каква е разликата тука кога се споредуваме Небулозно со тие? Небулозно е да правиме таква споредба. Спомена дека да се работи и во другите градови на вакви настани, но тие настани некако ми дават мене лично чувство како колку да бидат. Јас тоа не го сакам. Единствена стабилна платформа во Македонија е Моден Викенд Скопје, тука завршува, тука се става точка. Јас би сакал да има повеќе таков тип на настани. Може би модниот викенд да се претвори во модна недела, но тоа зависи од нас, дизајнерите. Се уште не е возможност да се прави паралела со сванските модни недели, бидејќи тука пред се воигра многу поголеми суми, многу поголем пазар и многу поподигната свест на култура и мода. Кога ќе го достигнеме ние тоа ниво? Дали сме на правиот пат? Можеме ли да веруваме дека за некоја година ќе бидеме тука? Па јас не би трчал по тоа нивно ниво. Јас мислам дека треба да направиме наш концепт и ние да инсистираме на тоа, така ќе бидеме најдобри, да не гледаме што има од околу. Да, тие се позитивни примери, тие се апсолутна инспирација, но нема да бидеме Милано никогаш, мислам. Зашто се лажеме? И не е тоа така лошо, зашто да не заеме пример како се тоа функцира во Белград, во Нови Сад. Чекор по чекор, веројатно. Чекор по чекор, да, апсолутно. Тие се еден позитивен пример каде што се огледат својот пас, својот таргет, своите буџети и го прават да делува онака како што треба да делува една модна недела. Ги спомена пријателите, соработниците, сите оние кои што ќе бидат дел од ревијата и кои што се твои драги луѓе, од кои очекуваш понатаму и критика и одредени забелешки во однос на тоа дали нешто недостасувало, дали било се перфектно. Во секој случај ги прифаќаш, како кажа, и сакаш да ги слушнеш критиките, но колку соработката со колегите ти е значена во однос на лансирањето на одредена линија и колку всушност модните дизајнери во Македонија знаат и умеат да соработуваат помеѓу се? Јас сум отворен човек. Јас и доста сакам да соработувам со своите колеги, да даваме мислења, да помогнам ако можам, ја и тие исто така да ми помогнат. Но најчесто кога креирам, се повлекувам. Бидејќи едноставно ми треба доста концентрација и мислам дека тоа е нешто што треба да го одржам само за себе. Додека па кога се изработува самата колекција, да. Додека налета некој од моите колеги, апсолутно коментираме, гледаме, разлетуваме и примам сугестии и не се плашам од било каков коментар. А умееш ли ти да дадеш коментари на ревиите на твоите колеги? Колку често ги посетуваш, колку често следиш? Што е оно останато што се случува на модната сцена? Кога сум поканет, да. Одам присуствувам и несебично давам својата подршка и секако дека не сум човек кој би согрел некој коментар во било кој тип. Најчесто се тоа комплименти, бидејќи подршката е многу важна и во сето тоа цело, фала Богу дека ќе има и негативни, позитивни работи, ги истакнувам позитивните, бидејќи едноставно треба да се гураме напред. Ги спомена соседните држави каде што може би на некој повисоко ниво се организираат сите овие модни настани, па колку често имаш можност да патуваш надвор и да следиш таму модни случувања? Не сум имал прилика да следам модно случување надвор од Македонија, би сакал. Делувам доста прецизни се, мене тоа ми се допаѓа. Јас многу би сакал се до тоа да го видам од позади сцена како изгледа, може би не толку како гостин. Со делот твоите колеги во разговори дознаваме дека всушност може би надвор од нашата држава не толку знаат и ја познаваат модната сцена и не толку многу добро знаат и познаваат колку нашите модни дизајнери всушност се успешни, умешни и создаваат линии кои што навистина оставаат голем печат и се уникатни. Зошто може би нашите модни дизајнери не се толку надвор прочуени и познати? Па имаме наши модни дизајнери кои се надвор, не би се сложил баш, не се многу. Но ги има. Зборуваме еве конкретно за твоите реви, за додека, сите. Додека пак ние што сме тука, мислам дека веќе работиме на тој случај, веќе интернетот не дозволува да се шириме. И доста знам своји колеги кои продаваат онлайн
и продаваат на странски веб сајти, сајтови. Мислам дека ќе се отвориме лека полека кон странскиот пазар. Мислам дека ќе се чуе. Многу нема. Многу нема во светот. Навистина многу дизајнери. Тешко ли е при толку многу дизајнери да се види уникатен и единствен? Сите сме на некој начин уникатни, но на крајот од денот ние работиме за заработка. Тука е можеби тој момент каде што еве дури и светски модни брендови, светски модни дизајнери затвораат дел од своите линии поради таа една голема економска криза и сето тоа што претходно самите тоа го создале. Ако се започна две годишни реви на еден светски модни бренд, па сето тоа отиде на 6, па на 8 и веќе мас продукцијата го направи своето. Економската криза тоа го надополни и веќе модната, светската модна сцена на некој начин е, мора да признае, во криза. Дали во креативна, дали во финансиска. Да. Работиш со голем број на естрадни имиња од нашата сцена? Сум работел. Да. Сум работел се моментално, искрено ги избегнувам, поради тоа што реално немаме естрада. Може би веќе има обиди за естрадата повторно да се врати. Тешко ли е да им се даде храброст, може би, на естрадните личности? Дали тие недоволно имаат таа храброст да бидат посебни кога се на сцена и да сватат дека сценскиот живот се разликува од секојдневниот? Нив им фали менеджер, кој ќе ги води и кој ќе им кажува како треба да изгледува нивниот живот пред камерата. Тука е првиот момент. Естрадата сега, мислам, веќе некако и не ми е толку предизвик, бидејќи јас го достигнав врвот во тој сектор, бидејќи бев на Евровизија, го бликувавме со Викторија Лозано, нели на Евровизија, и тука завршува работата со естрадните личности за мене. Сега, за сега немаш предизвик кога гледаш? Искрено не се интересни. Не се. Што е оно што е твој предизвик и што е оно што ти најмногу би сакал да го работиш? Може би костим негде надвор од Македонија веќе чувствувам потреба дека сакам да излегувам надвор. Се осеќам зрело. Тесно веќе се... Па тесно. Зрело се осеќам. Мислам дека созрев во текот на овие години. Иако рековме, нели се уште млад дизајнер, но да. Младоста веќе, еве од сега натаму ќе најавуваме Андреј Папа зрелиот дизајнер, така подготвен за предизвици надвор. Се надеваме дека социјалните мрежи може би како што и самиот напомена ќе помогнат да се отворат границите. Веројатно тука е најлесно да се покаже работата, да се споделат. Па, да. Јас искрено малце ги избегнув тие социјални мрежи, веднаш на мојот приватен профил нема ни да знаете што работам. Ако некој не ме тагне. Некако потоа сватив дека морам тоа да го правам. Инстаграмот и Папас Про, фанпејджот на Фейсбук. И да, тие се еден прозорец, ајде да си разам така, кон светот и кон фановите, кон гледачите. Едноставно, да, дават една шанса да видат што правам и што работат другите дизајнери. Колку е предизвик да се создаде нешто многу различно од сето оно што се нуди на пазарот за некој од љубителите на модата? Мора да е предизвик. Менува ми е професија. Јас не смеам да го оставам во прашање сето тоа дали мене ми е предизвик или не. Менува ми е професија. Јас сакам да работам и морам да работам. Но дали работите се оно што ќе го побарат клиентите? Не. Што избегнувате најчесто? Ги избегнувам сите. Затоа што исклучиво и тогаш кога мислам дека го работам тоа што тие сакат, усвари го работам тоа што јас го сакам. Исклучиво и јас избирам со кога ќе работам. Некако така се постави, тоа не е надменно однесување, едноставно тоа така мора да биде. Иначе немаше да имаш таа најава што ме најави. Да, дефинитивно немаше да имам таа најава. На некој начин, едноставно само сакам малце погрубо да ги кажам работи. Не сум нескромна личност.
и не треба да бидеш. Скромноста секако треба да биде настрана кога се работи уметност, да, и кога се работи ваква професија како твојата. Само два дена пред почетокот на ревијата, веројатно дека премногу обврски и премногу ангажмани овие денови, сето тоа насочено кон тоа како сето тоа ќе изгледа, да, колку девојки, да, колку девојки, дали ќе има и момци можеби на Содома и Гомора, како е? Малце се мислев дали да има, да, дали да има и машка. Затоа што ми се чини дека може би машката мода е некако помалку на овие модни викенди застапено од женската, поголемиот дел е акцентот ставен на модата за жени. Тоа е така, бидејќи машката мода е доста тежок сектор. Јас сакав да прикажам може би дел машка мода овој пат, но решив сепак тоа да останам во... А не може Содома и Гомора само жените да бидат? Па еве, ќе видите дека има, дека има некоја логика, ќе се види во самата ревија, на самата ревија ќе се види. Ова е веќе предизвик да се биде во недела во 18 часот на ревијата и на отварањето, да видиме. Одлично. Верувам дека веќе, како што самиот кажа, возбудата од овие реви е надмината, затоа што големо искуството кое што го имаш позади тебе. Но колку веруваш на македонските тимови кои што работат на вакви случувања? Уф, па верувам, читам ревюа од своји колеги, сега што излегуваат за модниот викенд, и се повеќе се радувам дека во сите ревюа забележав дека доста спремно делуваат. И мислам дека ќе биде многу убаво да се посети овогодишниот моден викенд Скопје. Еве, дури и јас ќе посетам некој ревиите после можеби 6 години. После 6 години како гости на модна ревија, ќе биде интересно да ве сретнеме веднаш по завршувањето на ревијата со критиката. Е, сега во однос на парчињата кои што ќе бидат на модната ревија во недела, дали потоа тие ќе се најдат на продажба и како ќе можат заинтересираните да бидат упатени, на кое место сето тоа ќе може да го сторат? Така, тоа ќе прво ќе оди онлайн да се разгледа на вебсајтот кој конечно морам да го отворам. А потоа ќе бидат изложени и кај мојата колешка Викторија Ростовска во нејзиното модно студио, за да можат заинтересираните да разгледаат што одблиску, да ги видат причината. Кога станува збор за храброста, и ми се чини дека ова прашање ти го имам и предходно поставено, во однос на девојките од Битола и од Скопје, кои се похрабри? Затоа што не доаѓаш од Битола? Не, јас сум локал патриот, но и сум голем критичар. Скопје го избирам како помодерен град. Дефинитивно, да не ни се налутат битолчаки? Нема зошто, нема зошто. Макар што може би малце ќе настане на борба, една стилска борба, бидејќи гостите кои се повикани од Битола во недела, ќе ги видите на прв ред и ќе го подигнат може би нивото. Одлично, очекуваме. Ама тоа се моите луѓе. За кое што веројатно и ти си имаш погрижено за нивниот стайлинг. Колку ме прашуваат што да облежат, али немам време да им вратам на пораките. А колку е важно? Да. Колку е важно да се диктира модата на пазарот токму еве од страна на креаторите? Колку вие успевате да ја диктирате модата еве најблизу до вашите пријатели, а потоа и пошироко? Гледам дека се диктира. Доста гледам парчиња облека, еве, и сакам да ги споменам дел од колегите од Филиповиќ, од Чик Андеркавр Попче, од доста дизајнери, од Лудус гледам по скопските улици. Мене тоа ме радува кога гледам дека усвари ние моните дизајнери веќе почнавме активно да работиме со клиентите и создаваме дури и улична мода за некое чудо. Папас, многу ти благодарам што денес беше дел од Македонија денес. Имавме можност да поразговараме за отварањето на модната недела секако со Содома и Гомора, ревијата која што очигледно дека по завршувањето често ќе се дискутира низ чаршијата и ќе се зборува за сето тоа што таму ќе биде изложено. Се надевам и благодарам и на вас за вашата покана. И да, убаво звучи Содома и Гомора, ќе го смениме на словот подгревот, нека ќе одрниме на страна. Тоа беше Андреј Папас во Македонија денес, на само два дена пред отварањето на модната недела во Скопје. Ние продолжуваме понатаму. Во продолжение слушаме за прв пат во Македонија денес премиерно новата песна на IQ, Колку добро те знам, а веднаш потоа продолжуваме со нашата емисија.